Мандарини. Многу работи ќе треба да направиме. Ја зедов камерата, не го зедов сталакот. Ако ви се допаѓа овој контент, оставете лајкче, лајкче. Добро утро, луѓе. Добре дојдовте во новиот влог. Само што станав. Идам да се спремам, да се средам за Охрид и за некое време тргнуваме за Охрид. И се спремив. А сега да провера улје и антифриз. Па тргнуваме за Охрид. Име да го собериме менаџерот и тргнуваме за Охрид. Проверив све, сега се спрема, сега сакав да ви пушта cold start на Југо, да слушните како е. Стој. Многу јако, а? Југо машина. Сега одиме да го земиме менаџерот. Ама прво нека загрее машинава. Те ова не е нова кола. Малце постара е, малце појке. Вистина било. И треба време да загреет. Така да, кога ќе појме Охрид, денеска не сум на факултет, ама кога ќе појме Охрид да го аплодна влогот од вчера. Да биде спремно за вечерба, да направам тамнел за влогот исто така. И многу работи ќе треба да направиме. Ја зедов камерата, не го зедов сталакот. Сакав да снима едно видео за Дарко Соколевски, не стигна викендов да снима за Дарко Соколевски. Иначе ова овде вака треба да се чисти. Цела кола е за чистење. Беше Пресвета Богородица, Мала Богородица, кој в манастир. Ми беше подотворено пенџерето. Сега баш го приметив то тука. Имаше еден неписмен, то врнеше, тураше, ама беше жешко и мене малце подотворено ми беше пенџерето. Слушај, вамо, ко ме шлапна вода низ пенџере овде вака и сега приметив дека и назад било шлакано. Да загреет машинава и ќе имате бирол дуро до кајацета. Се штипнав и така. Оставете лајк. Се надевам дека ви се допаѓа овој контент. Оставете лајкче, лајкче, шернете го на пријатели, другари. И така, жими тебе. Дојдов кај менаџеров да го земам и тргаме за Охрид. Луѓе, тргнавме за Охрид. Треба ова луѓе да го исфрла од речникот. Не знам зошто го употребува тоа. Пилци, викаат се. Пилци. Кај сте, бе, пилиња? Тргнавме за Охрид и сега многу јако е. Да. Заборавив се. Хи-хи, мандарин. Не, хи-хи. Кејчам. Е, мандарина. Се направи истото, ама со две. Еј, воза. Е, па ти имаш раката голема. Е, мандарини. Две мандарини, две треба да речеш. Е, две мандарини. Е, ова и ќе го сечеш вака, бап, бап, jump cut. Уживајте во гледките низ Македонија. Кога ќе стигнеме Охрид, ќе ви се јава пак. Ај, живеј! Луѓе! Пак. Абе, знаете шо? Пилци. Пилци. Знаете шо? Дали знаете дека во Југо имат клима? Дали знаете дека во Југо може да имат клима? Дали знаете која е таа клима? Матуле, си го отвориш пенџерето, ги движиш кои, ете ти клима. Луѓе, ништо не се гледаат. Да го чисто застанав. Оти ништо не се гледаат. Луѓе, стигнав на Охрид. Сега цимерот ги остава, ајде, менаџерот ги остават работите. Одам да паркирам и ќе одиме на едно кафе, пред да оди тој на училиште и тоа е тоа. Дојдов на Охрид. Но мислиш? Да. Здраво, ја дојдов на кафе. Ја дојдов на кафе. Ја дојдов на кафе. Добре дојдов. Добре. Ќе се подлегнеме малку, се надам, во 4 заспав. Добро. А по добар промаја шива, теј. Па да. Ќе дојдов се напиеме едно кафе и така. Ќе поседиме малце, ќе пиеме кафе и такви некои работи. Не знам шо е влогов денеска, ама вајда ќе е поинтересен до после. Луѓе, завршив со кафето, менаџерот замина на школа. Сега одам Студентски да јада нешто и после тоа да јада, да го аплодира влогот, ќе ви снима нешто од соба. И така, се гледаме после, немам многу батерија, ќе ви се јавам кога ќе појда во соба. Луѓе, дојдов в соба. Сега да се распакувам, да ги средам работјето, ама најпрво да каснам, како што кажав сега пред малце. Ќе остава телефонот да се наполнит, за да можеме да снимаме уште контент. Го имам заборавено полначот овде вака и цел викенд су со скоро празен телефон. Помалце го наполнив со друг полнач, ама спори се и не го полнав многу брзо телефонот. Така да, сега одам да ги средам работите што треба да ги средам. И да. Па се гледаме. Луѓе, го ставив влогот да се аплодират, средив некои други работи и сега ќе се префрла на работа да направам некои работи што ми треба за на факултет, да завршам некои проекти И после тоа ќе почнеме со, конечно, после два месеци, ќе почна со ребрендингот на TG Production и тоа што точно сака да направи TG Production. Иначе снег Охрид немат, како што можевте да приметите по снимките, Охрид е ко да е на лето, само што е малце ладно. И така. Така да сега одам да ги сработам тие, можда ќе ви пуштам и бирол од тоа како што работам, ама ќе видиме. Многу сум некако стручен во изразиве за снимање бирол, мирол, ти реков ми рече, а не требит во влогов такви работи да пра. Ќе се потрудам тоа искрено да направам. Ама, како што кажав, одам сега да ги сработам тие работи, па ќе видиме што ќе правиме. Јас сега ќе се оста малце отпојки на Excel. Треба да ги клав во Excel сите документи од самоевалуација. Така да, посакајте ми среќа. Ја одам да се исклуча, да ги напиша овие, да ми се тргнат од глава, да заврши, има околу 658 линии во Excel да напиша. Тоа е. Луѓе, ја напишав сеа, завршив со еден од факултетите и ми пукна филмот, не може појќе. Не се трпи тоа. Така да, сега ќе го изгаса и не знам што ќе правам друго, ќе почека да се врати менаџерот од школа. Можда ќе направам некој шорт за на масот, ама ќе видиме и тоа е тоа во глобала. Нема денеска некои обврски многу. Едино што имав да дојда Охрид и такви ми работи. Нека дојде менаџерот од школа, па ќе видиме што ќе правиме. Планирав да одам на тренинг, па ќе видиме, може ќе ода и на тренинг. Ако ода ќе ви снима, ако не, тоа е тоа. Луѓе, нигде не излегов, нигде не бев, лежев онде нака, ништо не направив после она што беше и тоа е тоа за овој влог денеска. Не знам како ќе испадне влогот, ќе видам после, кој ќе го едитира. Така да, се надевам дека ви се допадна и претходните два влога, а по резултатите на видеата гледам дека ви се допаѓа ваквиот контент, така да тераме уште појако од утре. Утре има часови на факултет, така да утре и на факултет ќе снимаме и ќе направиме некој многу јак контент. Денеска не знам што е влогов, ама ќе видиме, валјда ќе имат доволно контент за еден убав влогмас. Ама и да нема, ќе го пуштиме за да не го скинуваме дејли аплодот. Се гледаме утре во нов влог.